Dragi moji sugrađani, domoljubi, počituvani građani na Republika Makedonija, drag moj makedonski narode, jazikot je naš dolg i naše pravo. Ние morаме да го чуваме, zato što je naš, како što je naša i tatkoviната. Народ без јазик е налик на човек без пат, кој не знае кој е, од каде е и каде оди. Напиша пред повеќе од 100 години големиот македонец Крсте Петков Мистирков. И после речиси повеќе од век и половина, во 21. век, во современа Европа, во современа Македонија, ние повторно се соочуваме со предизвикот да го сочуваме јазикот, да го сочуваме името наше македонско, да ја сочуваме државата таква каква што ја имаме, таква каква што ја сакаме, една, единствена, унитарна и суверена. Но за да го сочуваме името наше македонско и нашиот културен идентитет, ние најпрво мораме да го сочуваме јазикот. Оти јазикот е душата на овој народ. Јазикот наш македонски е мислата на овој народ. Тоа се чувствата на овој народ. Тоа е срцето на нашиот идентитет. Тоа е нашиот дом и дом на сите македонци широм светот. Македонскиот јазик е нашата единствена и вистинска татковина. Затоа не за двојазичност, затоа не за втор службен јазик. Службен јазик на оваа држава е македонскиот јазик. И името на оваа држава е Македонија. Двојазичноста, драги мои сограѓани, не е ништо друго, туку вовед во двонационалност, а двонационалноста сукцесивно и на долг рок води кон територијално редефинирање и поделба на државата. А поделената држава веќе нема да биде Македонија, каква што денес ја имаме, и нема да се вика Македонија, каква што денес ја сакаме. Затоа не за срамните платформи, иницирани и донесени надвор, а прифатени дома. Таа платформа не е резултат на соживотот и диалогот меѓу македонците и албанците. Таа платформа не беше ниту дел од изборната програма на партиите за кои што народот гласаше на последните парламентарни избори. Таа платформа значи само едно: тајни преговори и лицитирање со националните и државните интереси, меѓу кои јазикот и името се суштински и еклатантно важен дел. Драги мои сограѓани, ова што ни се случува не е ништо друго, туку грубо и брутално мешање во внатрешнијата работа на државата. Ова не води никаде друге, освен во уривање на темелните вредности на уставниот поредок на државата, унитарниот карактер на државата, а со тоа и на незиниот суверенитет и интегритет. Ќе завршам со една мисла на уште еден голем македонец, Петре М. Андреевски, кој напиша: стравот е страшен само за оние кои му се плашат. А ние, драги македонци, додека го имаме името македонско, додека го имаме јазикот наш македонски, немаме од што да се плашиме.
народ, миролюбив народ, трпелив народ. И да молам, драги мои сограѓани, овие негови парад да бидеме заедно, сплотени и единствени во одбрана на оно што е наше и што ни припаѓа. Да живее Република Македонија, да живее Македонија, една, единствена, унитарна и суверена. Тоа нека биде вечна понка и вечна порака за нас и за сите идни генерации.